Почитувани сограѓани, почитувани кавадарчани, користам прилика уште еднаш преку локалните медиуми да упатам повик до вас, да го искористите вашето право на глас и на 15 октомври да гласаме заедно за редниот број 19, и за градоначалник, и за листата на Совет, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалиционите партнери, затоа што само на тој начин ќе успееме да направиме промена на локалната власт, која што ќе значи живот за сите во Кавадарци. Да го направиме Кавадарци подобро, посреќно, похумано место за живеење од сите можни аспекти. Наши приоритети и понатаму остануваат оние приоритети кои што ги говоревме изминатиот период. Гасификација на Кавадарци, изградба на нова детска градинка, затварање на деценискиот проблем и решавање на прашањето врзано со градскиот пазар. Реконструкција на сите улици и булевари, кои што на некој начин ќе ја подобрат патната инфраструктура, која што сега е оштетена, и се разбира, затварање на прашањата кои што го мачат нашиот град. Соработката со централната власт е од исклучително значење за локалната власт. Секоја одговорна локална власт мора да соработува со владата. Токму заради тоа, убеден сум дека заедно со помошта од актуелната влада ќе направиме многу нови проекти, кои што на некој начин ќе го подобрат животот во Кавадарци. Тоа е наша примарна цел. Токму затоа ве повикувам да не се колебате. Заедно на 15 октомври да дадеме шанса за подобар живот во Кавадарци. Заокружувајќи го редниот број 19, даваме шанса за живот за сите во Кавадарци.